What concerns me about attempts to confuse people about the impact of Prespa. Она што ме загрижува околу обидите да се доведат во заблуда луѓето за влијанието на Преспанскиот договор, за тоа што тој значи за земјата, е тоа што се ризикува да се изгуби трансформативната моќ на Преспа и користа од договорот кој создава нови можности, ја проширува регионалната соработка, носи странски инвестиции и креира позитивна иднина. Оттука, кога слушам како се зборува за промена или за ревизија на Преспанскиот договор, граѓаните треба да размислат и да знаат за користа од договорот. Резултатот од Преспа е дека испрати порака дека Северна Македонија е подготвена да има позитивна и конструктивна соработка со своите соседи, заедно со нив да соработува за аспирациите за членство во евроатлантските институции. Северна Македонија ќе се приклучи на НАТО како рамноправен сојузник и еден ден ќе стане членка на Европската Унија. Тоа е важна порака и последиците кога се зборува дека не сакате да ги препознаете сите постигнувања на Преспанскиот договор кои значат напредок, праќаат многу поинаква порака.